Во дописот од членовите на Здружението на регионални и локални телевизии, медиум Објектив, испратен до владата и неколку надлежни министерства, се истакнува барањето на првата наредна седница да се разгледаат состојбите и да се донесат мерки и одлуки кои ќе овозможат опстанување на локалните и регионалните ТВ станици, пред се заради прекинати рекламни активности на компаниите од локално-регионален карактер, кои се единствен извор за нивно финансирање. Оттаму бараат неповратна финансиска помош за олеснување на работењето и субвенционирањето на придонесите на вработените, како поддршка во делот на исплата на плати. Во дописот се бара итна интервенција во Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и бришење на членот 102 од законот, со што ќе се овозможи локалните самоуправи да издвојат средства за информирање на населението преку локалните ТВ станици за мерките и насоките кои тие ги преземаат, а се однесуваат на превенција и заштита на населението во вонредната состојба во која се наоѓа државата. Во кризните периоди како сегашниот со ширење на коронавирус, најпотребни се медиумите, така што државата треба да најде начин да им помогне со цел навремено и правилно известување на јавноста, вели потпретседателот на Здружението Медиум Објектив, Меваип Абдиу. Видете, државата треба да направи напори да најде начин да ја санира економијата, иако во овој момент јас се слагам со некои фактори во државата кои велат дека во овој момент треба да се бориме со болеста, а санирањето да биде во еден одреден момент. Меѓутоа, мислам дека државата треба да направи една добра студија и да помогне таму кај што е најпотребно. Значи, медиумите, јас мислам не дека јас сум менаџер на еден медиум, туку мислам дека треба да бидат во тој список, затоа што сега во овој момент е многу битно да можеме да работиме, да не застанеме. За секој медиум сега е секоја помош добра. Поради фактот што оваа вонредна состојба им нанесува огромна штета на локалните и регионалните телевизии, како финансиски, така и кадровски, одлуката на надлежните за испорачаните барања е многу важна за понатамошна реализација на идните активности на овие медиуми.